Драмското студио Годо, кое работи во состав на Мултикултурниот центар за фолклор и култура Кочани од Кочани, утре вечер ќе ја прикаже најновата театарска премиера за оваа сезона. Се работи за театарската претстава „Осум жени“ на текст од Лора Камингам, а во режија на Кристина Атанасова-Арсова. За самиот театарски чин, еден ден пред премиерата, еве што ни изјави Атанасова-Арсова. Тоа ни е завршна претстава од Драмското студио Годо за оваа година, односно втората голема група од Драмското студио. Самиот наслов кажува, нели, дека се работи за осум жени кои што се наоѓаат во еден дом, и овде се случуваат сите нивни турбуленции, низ нивните животни истории. Многу интересна крими приказна, да напоменам, со која, се разбира, би сакала да ги поканам сите да дојдат и да ја проследат. Значи, 25.6., четврток во 20 часот во Мултикултурниот центар ќе се одржи премиерата. Секако репризата е следниот ден, петок и сабота ќе имаме уште една реприза, 26 и 27. Овие две претстави од Драмското студио, како „Вонредна состојба“ и „Осум жени“, се поканети, односно се влезени во изборот за учество во Црна Гора, во Колашин, од 5 до 10 август, каде што ќе учествуваат на вториот по ред алтернативен фестивал Корифеј. Огромно чест и задоволство ми е што работам со овие деца, би сакала да ги пофалам сите и да ги поздравам сите. Редат навистина успеси од година во година. Се надевам дека така ќе продолжиме и од септември и дека ова лето ќе го поминеме со некоја мала мини турнеја. Пред десетина дена Драмското студио Годо ја прикажа претставата „Вонредна состојба“, која доживеа и неколку репризи меѓу Кочанчани. Од наесен се најавуваат нови драмски проекти на Драмското студио Годо од Кочани.